Народот. Ова е народот на Македонија што нон-стоп, континуирано го спомнува. Ова е народот, не треба никој да го организира повеќе. Тоа и го правиме цело време, да вратиме храброста кај луѓето, да не се плашат од власта. Затоа што било која власт излага од народот. Овдека имам само кратко да ви кажам, во христијанско братство имаме браќа по вера и од СДСМ. Верувајте, луѓе, многу им е срам што гласале. Не ги обвинувајте. Криво им е, ќе цркнат, али тоа е тоа, нема што да се прави повеќе. Исто така, да не се обвинуваат сите Албанци. Имам и колеги на работа, исто така и живеам. Истото го викаат. Брат, вика, не знаеме што е работава, не сакаме ништо, верувај. Ова е грешка на политичарите што ја водат во моментов политиката на власт. Тоа е овој од Струмица и овој од Тетово. Знаете на кого мислам? Тоа е нив. Утре во 11 пред Триумфална капија најави. Значи, за утре во 11 часот пред Триумфална капија треба да го пречекаме јужниот сосед. Треба да дојде. Тоа е новиот кум, нашиот кум. Да. Тоа е нашиот нов кум. И затоа ќе мораме уште дупло толку да го пречекаме, да му при мене добре дојде на човекот. Ништо повеќе не можам да зборувам, само тоа можам. Одиме напред, нема назад, нема повлекување и нема предавство по никоја цена. И ова сакам да, и ова ќе заборавим. Ми праќаат пораки, демек, мене, демек, мене ме прателе и ќе ме наместеле. Не може да ме наместат. По ништо не може, еве им кажувам, повелете, јас сум во Тетово. Дојдете слободно, ве чекам 24 часа. Спремен сум. Повелете. Браво! Сега, како што сме од тука, одиме заедно накај Канцеларија по вилата. Ето, до канцеларијата на претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов и како што реков пред влада, христијанско братство и понатаму стои зад претседателот, се додека го брани уставот и законите на Република Македонија.